15. К15. Ама мачкаш го со паштета лицето. Абе, ама си духови си. Абе, Рики, бе. Шо правиш, бе? Како си? Леа, цел ден работам, никој друг све, као лабава, лабава ли, сака да се работи. Само, гледај, они. Не е ова, бе, комши, само послуга више, бе, комши. Ова, тука има факултет, ова универзитет. Ама, докторе, никако да закрепне. А гледам здраво да се храни. Секој ден и спремам. Јагнешко, телешко, пилешко. Само рибешко. Ако си за рибешко, бадуко. Луѓето од секогаш сакале да имаат топол дом. Некогаш се покривале сѐ додека не се стоплат. Подоцна им текнало, па запалиле оган. Потоа го измислија парното, но остана желбата за вистински топол дом. И тогаш се појави големиот изум на денешницата, кој ве топли во зима, а лади во лето. Еднаш за секогаш, Ренова. Термоизолациони фасади, Ренова. Топлина и естетика. А да частиш едно кафе. За мене средно. Во секое време, на секое место, кафе Пела. К15. Комши! Здраво, комшија, шо правиш, добар веци? Не, се спреме, работиме. Бе, дојдов да испазарам. Шо да испазараш, бе, комши? Ами да испазарам, да купам, гледам. Комши, не е ова, бе, комши, само послуга више, бе, комши. Ова, тука има факултет, ова универзитет. Не, ти кај беше, бе, комши? Не бев тука дваесетина дена јас. Ама гледам јас и во овој бурекџијата и тука не работи. И оној лимонџијата и тој не работи. Комши, бурекџијата е више, он отвори факултет за прехрамбена индустрија. Лимонаџилницата не е више лимонаџилница. Он си е сега факултет за енологија. Енолози ќе учат таму, ќе се школуваат. Јас три факултети имам од технички науки, универзитет, ректор сум ја, бе, комши. Со среќа да ти е, јас не знаев. Е, со среќа да ти е. Нон-стоп ми ѕвонат. Ами ако не да одам во она дуќанчето, ти што го држеше на Партизанска, да одам да испазарам. Комши, ти подугачко време да не беше отсутен. Не бе, дваесетина дена не бев тука. Бе, тоа не е дуќанче, тоа, бе, више, бе. Тоа го отвориме телевизија за медиумска поддршка малку на факултетот да имаме, комши. Браво, со среќа да ви е. Видиш, не знаев и за тоа. Комши, ти најубаво да се запишеш кај мене на некој факултет. Имам, јас чувам убави тазе бројчиња од 1 до 10 индекси. Ти знаеш, од стално сум ти давал преку ред млеко, леб, сум ти чувал се. Чувам јас за наши човеци индекси, знаеш какви? Од 1 до 10 бројчиња. Не сум јас за тоа. Абе, слушај ме сега, кога ти викам, тоа е сега у тренд. Запиши се ти, заврши факултет, ќе ти притреба еден ден. Не бе, не, џабе, не сум јас, не. Абе, до година у септември дипломи ќе даваме више. Слушај ме сега, да, сум те заебал ли некад у живот? Тоа во ред, ама не сум, бе, не сум јас за тоа. Не, не сум, е. Комши, ти пратиш ли, бе, вие цело време, нели слушаш, знаењето е сила, знаењето е моќ. Па тие не се улави цело време што мамкат на телевизија. Бе, и ти си во право. Ај, размисли малку и врати се, ајде, пазариме. Добро, добро. Не е скапо кај нас, не бери гајле. Има место за пазар. К15. Кај си бе, Џони? Еве бе, да ти кажам, само ја работам, бе. Гледа, цел ден работам, никој друг, све као лабаво, лабаво ли, сака да се работи. Само, гледај, оние две бабине, рецимо, ондека. Гледај, Џони, гледај. Една на везе, друга на без везе. Везе нема, ни лабаво, ни. Не се стегајте, госпоџи. Лабаво. Е, прскам. Пази, слушај, ова е јако шо прскам, да не ти се сврти у глава, Џони, може малце да те зашамути, не диши цело. Лагано, лабаво. А што правиш, уствари? Па прскам, како шо, не знам дека прскам. Прскаш против што? Прскам, бе, против крокодили. Дечко, тука нема крокодили. Па нема, не. Како да има, секој ден прскам. Мислам, гледаш, кај ќе има, бе? Ја ти викам, само ја работам, не. Капетанс! Е, мама му да јебам тоа. Мана дождо, све леѓоса. Дечко, ој да помогнеш малку, дој да го чушниме. Чекај, шо е, бе? Е! Блажо! Абе, не сери. Абе, иди, бе. Е, разбираш. Рики, бе. Добро, бе. Од кога не сме се виделе, бе? Абе, од прошли избори не сме се виделе, бе, ти знаеш ти, од само на избори се гледаме. Не те познах, јас па тука да викам, е, да тебе, тука да те сретна, бе. Ева, ти човек, не, да му кажуваш на човек, нема да верува, бе. Слушај, добро што се познаваме, знаеш што ти ич не смене, разбираш, од прошли избори? Ами, шо е сменено, ти од прошли? Шо е сменено, па јас ќе се сменам, бе. Ајде, ајде. А и ти не си сменен, да не пиеш конзерванси? Не. Ама мачкаш го со паштета лицето. Абе, ја си. Абе, Рики, бе. Шо правиш, бе? Како си? Ништо, бе, брат, ништо, одам. Да платам струја, одам. А, струја ќе се видиме, да. А иначе? Иначе ќе ме исклучат, што да правам, разбираш? Иначе. Па јави се, бе! Капетанс! Тошо, разбираш! Тошко! Излези, Тошко, право на тераса! Ој, Тоше, бе! А сега ја не знам, ама знам еден што знае, ми ма кажува, курва е 100%, ти кажувам. Не, ја викам дека не е.